Денес во Битола, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, во соработка со Министерството за внатрешни работи и Секторот за превенција од Битола, ќе реализираме активности од кампањата „Стави појас“. Целта на оваа кампања е да се зголеми безбедноста во сообраќајот и да се укажи на возачите и патниците да користат задолжително сигурносни појаси. Сигурносниот појас придонесува за намалување на бројот на загинати лица во сообраќајните. Затоа денес во Битола ќе делиме превентивно едукативен материјал на возачите и патниците, за да им укажеме за придобивките од носењето на сигурносен појас. Затоа апелирам до возачите и патниците задолжително да користат сигурносен појас. Со тоа си ја зголемуваат својата лична безбедност и безбедноста во сообраќајот. Вози одговорно, стави појас.